Ви благодарам, претседателе, и за одговорот на моето второ прашање. Вашиот одговор е јасен, конкретен и потврдува дека набавката и распределбата на 150 електрични автобуси се дел од плански, фазен и системски пристап, заснован на објективни критериуми и јасна динамика. Ова дополнително ја зајакнува довербата дека владата носи одговорни и долгорочни одлуки во интерес на сите граѓани и на животната средина. Задоволна сум од одговорот на ова прашање, а во контекст на вашите континуирани активности за привлекување на нови инвестиции во државата, би сакала да ви поставам и едно дополнително прашање. А тоа е дали во наредниот период може да очекуваме најава за нова значајна инвестиција во Република Македонија. Ви благодарам.